Разговараме со доктор Невенка Трајкова од Факултетот за музичка уметност или веќе Музичката академија при Универзитетот Гоце Делчев, а повод е извонредно плодната и успешна 2014 година, која што беше заокружена со еден концерт кој што предизвика многу внимание. Како оценувате 2014 година, која што беше заокружена со оној концерт кој што, како што реков, веќе предизвика внимание и вовед во 2015, може би уште поплодна? Секако, значи, минатата година може да кажам дека беше една од најплодните години, навистина многу настапи, многу добро се представија и студентите од Музичката академија при Универзитетот Гоце Делчев во Штип, со кој заврши, нели, минатата година. Во текот на годината имаше и многу други настапи со студенти, многу дипломски дипломира многу студенти од класичниот одел и на крај 26 декември 2014 јас настапив како пијано придружба на неверојатниот сопран магистер Кристина Палија овде во овие простори на Музичката академија при Универзитетот Гоце Делчев. Така, сега пред да преминеме на вашето подсетување на некој начин, една ретроспектива на минатата година, не само на тој концерт, кога сме кај критиката, лично мислење, бидејќи тоа е сепак категорија до кој што пристап имаат многу мал број на луѓе. Во Македонија се уште ми се чини не е на она ниво кој што е потребно да биде. Дали имаме во Македонија доволно кадар кој што може квалитетно да даде една критика на настанот таков калибар и воопшто на настаните од класичната музика во држава? Апсолутно дека имаме такви луѓе. За жал многу од тие се и занемарени, многу се во позадина, многу за многу од нив не знаеме. Еве за концертот кој што го споменав, новогодишниот на кој настапив јас овде, имаме неверојатна критика кој што ќе имаат граѓаните на Штип да ја прочитаат од колешката Ивана Јанков. Навистина, тај е надворешен соработник на Музичката академија, но една навистина многу, многу солидна критика на таков стил како што секаде се пишува. Така може да ја споменам. Инаку, околу концертот да споменам, минатата година, навистина, не еден настан кој што нема никој што го заборавам, имавме чест со сопранот Кристина Палија да наставиме да се представиме во Шпанија, во Сарагоса, на престижниот меѓународен надпревар Монсерат Кабале, на кој што и самата Монсерат, кој што се уште жива, дивата, кој многу е паметат по незиниот хит Барселона со Фреди Мекюри, беше присутна и беше навистина чест да се настапи пред таква еминентна личност. И имавме чест да го посетим и мастер-класот, кој после надпреварот траеше 5 дена и беше го најави како неизин последен, а имаше надпреварувачи и учесници на мастер-класот повеќе од 300 учесника од цел свет, буквално од Нов Зеланд, од Африка, цела Америка, дури Латинска Америка и Европа без исклучок, а ние бевме единствени представници од Македонија. Што секако е одлична препорака за самата Музичка академија, за вас лично. И сега да се вратиме накратко на студентите. Колку што јас знам, студентите овде својата дипломска работа практично имаат сосема практично, со концерт. Како оди сето тоа и колку сте задоволни од тоа што студентите со кои што вие работевте имаат успех, како совладале и што можат да дадат во иднина? Пак, ќе кажам, нашата работа се нарекува индивидуална настава, бидејќи така, секоја индивидуа си е посебна за себе, секоја дете покажува различен на способност студент, веќе не се деца, се извинувам. Но тие квалитети не се вреднува само талентот, значи многу е важна и работата, колку работа. Минатава година, навистина, имавме убави дипломски завршени испити на поединци или студенти, но, за жал, би требало повеќе медиумско покритие да има и повеќе публика, бидејќи се малку посетени, тоа е навистина убаво секој граѓанин да го посети од овде. Ова ќе биде како разговор и како препорака за граѓаните во секој случај. Може би токму затоа ќе завршиме со делот за плановите за 2015. Веруваме дека веќе има закажено одредени настапи. Ако веќе имаме пак дипломски истоје, веќе ги препорачам, може и секој да дојде присуствува на нив, кои ќе бидат сега од следниот месец почнуваат. Но имаме многу концерти кои што се предвидени за оваа година. Настапуваме сега следниот месец по покана од Черномелј во Бела Крајина во Словенија од општината и на 19-ти, а на 20-ти веќе ќе настапиме цел вечерен концерт со три од Грациозово кој јас настапувам.
Во март имаме настав во Синхрон Аудио во Грција. Тоа е училиште кое празнува 30 години од постоењето и не поканија исто така таму. Со сопранот кој настапивме на новогодишниот концерт овде во Штип, ќе се представиме таму. А веќе на 30 април е закажан концерт во Линц во Австрија, во галерија на католичката заедница на високи школи. Голема благодарност и до градоначалникот на град Штип, кој што веќе не покани, бидејќи тој присуствуваше на концертот, многу му се допадна и не покани на Штипско културно лето 2015, така за граѓаните кои го испушти концертот, може слободно да дојдат оваа година да не проследат овде. Благодарам на разговорот. Благодарам и јас.